Само овде сме со локација, меѓутоа имаме доста добар план за натаму малку повидот на настави. Не, во нашите маркети во Битол и во Прилеп. Значи, малку локално работиме. Зашто? Зашто работиме локално? За да го произведиме неговиот производ, односно неговата иновација и неговото својство. Значи, врзуваат материјал, генерално. Предноста на овие полимери е што сите се со водена дисперзија. Веќе се распаѓа, но со тоа веќе што прави со пеколта вие, значи. Така. Што излегува изворно и што му правите вие со вашиот? Ја стабилизираме. И од како се трети. Може вака. Добре дојдов. Здраво. Вера, прегнете на страна. Добар сум. Супер. Здраво, како сте ми? Здраво, супер. Добри сте ми? Добри. Да ги видам. Мој се сите или и тоа награда некоја? Па, мој се сите. Аха. Може да ќе се... Што друго? Чекай, тапан го спомнуваш? Тапан. Да, имам тапан. Не знам и тапан гледам. Тапанот и чукаш на него или? Чукам на татко ми, а на кабел дедо ми ме научил. А на тапан кој? Ба... Сам? Сам. Помалечко едно училище тука ни е во комшите, Трифон Пановски се вика, тие имат помалечко ученици. Тие... Колку години седиш на гајда? Па, од 4 години свирам на гајда. Значи, 5 години на сега. Да. Кажи ми, зеле, случајно негде, ја те прашам Тео, за мене, не пред сато, значи што сте ло. Шо би освирам? Освирам езгијата на Петја Атанасовски и Цветково Оро. Пример, да, солдарна куќичка, тоа е, да. За солдарна куќа, само што јас во сијарицата ставив, значи... Па се добре.